Добри економски резултати забележува македонската економија и покрај политичката криза. Добри се и очекувањата како што е последната проекција на ММФ за раст од 3,2% во 2017 година. Ова се видувањата од пролетните средби во Вашингтон со Светската банка и ММФ, а на кои учествуваат и министерот за финансии Кирил Миновски и гувернерот на Народната банка Димитар Богов. Она што е констатација на сите релевантни финансиски институции е дека и покрај долготрајната политичка криза сепак економијата испорачува позитивни резултати. 2016 година ја завршивме со раст на бруто домашниот производ, наплатата на приходите е на задоволително високо ниво, тоа продолжува и во првата половина од 2017 година. Буџетскиот дефицит се движи во рамки на мастришките критериуми, така да од тој аспект општата констатација е дека речиси сите макроекономски фундаменти на економската политика во Република Македонија се здрави и дека и покрај сите околности Македонија дава позитивни резултати. Од аспект на меѓународниот монетарен фонд и Светската банка, македонската економија ќе продолжи да расте, вели гувернерот на Народната банка Димитар Богов. Од аспект на Македонија, видувањето на МММ и Светската банка е дека македонската економија ќе продолжи да расте, според нив растот ќе изнесе околу 3%. Тоа се должи на добрите фундаменти на македонската економија, но секако тоа е помалку отколку што може македонската економија да расте, а причината е неповолното домашно политичко окружување. Инфраструктурните проекти биле оценети како позитивни за економијата на средбите со ММФ и Светската банка со министерот за финансии Миновски. Најголем дел од средствата на Светската банка и ЕБОР во Македонија се вложени во инфраструктурата. Коридорот 10 ќе биде комплетиран во јуни 2017, но интензивно се зборува со ЕБОР за финансирање на делниците на коридорот 8, односно автопатот Кичево-Гостивар, како и за третата фаза на пругата кон Бугарија. На средбите на македонската делегација со Светската банка и ММФ било разговарано и за поддршката на малите и средни предпријатија во земјава.